Од десетиците што учествуваа во нападот, веќе се познати барем двајца. Петар Марков, пратеник на ВМРО. Наско Димитриев, член на ВМРО и возач на градоначалникот. Едниот е пратеник, другиот е близок до локалната власт на ВМРО. А обвинителството сѐ уште не знае кој ги нападна младите. Ова е свесно одбивање да се заштитат граѓаните кога насилниците се од владеачката структура. Додека Савески е на екскурзија, а Мицкоски на своја, младите остануваат без заштита, а насилниците без одговорност. Каков претседател, такви кадри. Заев, аболициран криминалец, Ковачевски со неколку кривични пријави и судски процеси за кои се сомничи, Филипче, човекот на кого му се запали модуларната болница и над 10.000 граѓани во ковид кризата го загубија животот. Ете, тоа е талогот на општеството, талогот од Социјалдемократскиот сојуз. И никој не одговара. Или пак е само условно осуден, затоа што обвинителско-судскиот систем го држат Заеви и Филипче. Ваквите луѓе не можат и не смеат да бидат иднината на Македонија.